Дозволете да ви известиме дека стигнаа резултатите за пациентката која што денеска во раните утрински часови, нека да е околу 3 часот, беше хоспитализирана на клиниката за инфективни болести. Пациентката е позитивна за вирусот COVID-19, што значи дека е таа првиот пациент во Скопје диагностициран за заболена со овој причинител. Владата, иако техничка подготвена пред предизвикот, веднаш почна да воведува рестриктивни мерки, контроли на граничните премини и задолжителен карантин на граѓаните кои се враќаа од државите кои тогаш беа жариште на вирусот. Набрзо падна и одлуката, се затвараат границите, се затвараат аеродромите во Скопје и Охрид, се затвараат угостителските објекти, се затвараат училиштата. Следуваше очекуваниот шок. На 21-ви состојбата се влошува, направени се обиди за реанимација, меѓутоа, за жал, тие се без успех после што пациентката починала. Дебар во целосна изолација, набрзо и Куманово во карантин. Вирусот се шири низ државата, а епидемиолозите се во потера по кластерите за да го запрат. Според експертите, наредните 2 до 3 недели ќе го достигнеме пикот на бројот на заразени од коронавирусот, кој најверојатно ќе биде помеѓу 2000 и 2500 потврдени случаи. Рестриктивните мерки продолжуваат. Први во регионот воведуваме полициски час. По Великденскиот следуваше првомајскиот карантин. 70 часа граѓаните останаа во своите домови. Улиците празни, градовите пусти. Надлежните полека ги олабавуваат рестрикциите и најавуваат дека се подготвуваат за вториот бран кој ќе дојде на есен. Бранот дојде порано, уште во септември. Надлежните се затечени од брзината со која вирусот се шири. Отварањето на границите и олабавувањето на мерките се покажа како грешка, а и граѓаните покажуваат недисциплина. Полни кафулиња и дискотеки, приватни забави. Епилогот е на 17 ноември, кога во едно денонокие се регистрирани 1406 ново заболени. Болниците се полна, здравствениот систем е пред колапс. Се повеќе здравствени работници заболуваат. Ковид центрите немаат доволно капацитет, се отвара модуларната болница, а набрзо и оделенија во сите клиники во Скопје. Болниците во внатрешноста затрупани со пациенти заболени од ковид. Се бара кревет повеќе. Се бара боца со кислород повеќе. 9 декември е денот кога властите ќе соопштат. 46 пациенти починаа во последните 24 часа. Нови рестрикции нема и тоа до некаде ја збунува јавноста, но затоа почнуваат најавите за вакцинација. Надлежните лицитираат со бројот на дози, со имиња на производителите, со датумот на стартот на имунизацијата. Ковакс системот целосно потврла, а вакцини нема. Србија ќе се одважи и ќе ни даде 8000 дози од вакцината на Файзер, доволно за да се вакцинираат барем здравствените работници кои се во првите борбени редови. Минатата недела инфектологот Добринка Наунова Јовановска е првата која ја прими вакцината во Северна Македонија.